На линија би требало да го имам господинот Сашо Наумовски, директорот и еден од собствениците на Витаминка од Прилеп. Сашо, добро утро. Добро утро, господин Ордановски. Како сте во Прилеп утринава? Па добро, сончево, ведро време и воено сакам да ја искажам чест да разговарам утрово со вас, како доен на македонско новинарство. Па со самото тоа чувствувам мала трема. Немојте да имате никаква трема, господине Наумовски, ќе го истераме овој разговор на задоволство и ваше и на нашите слушатели и нашата публика. Ве побарав за да ве прашам утринава, пред се, затоа што Витаминка е едно од најуспешните наши фабрики, не само фабрика, него корпорација, веќе бидејќи вие толку се разгранавте во меѓувреме што зафаќате многу значаен простор во таа некаква пазарна позиција на македонскиот пазар. Во 2019 година, на крајот од 2019 година, најавувавте една многу успешна година за вас, најавувавте прилична експанзија за 2020 година, најавувавте раст уште поголем од она што го имавте до тогаш и така натаму. Како се одразува целава епидемиска криза врз стопанските, економските планови, бизнес плановите на вашата фирма, господине Наумовски? Вака, пред да почнам исто со одговор на ваше прашање, би сакал добро утро да посакам и на вашите гледачи. Се надевам и посакувам да сте сите во добро здравје. Воедно и за многу години вели четврток, големиот христијански празник. Благодарам и во име на нашите гледачи и слушатели. Вака, господин Ордановски, никој не предпоставуваше дека ќе имаме ваква криза. Никој не очекуваше дека ќе дојде до појава на ваква епидемија и дека ќе го смениме комплетно начинот на живот. Сега не е време за реализација на нашите планови, како што кажавте, големи планови, туку за санација на настанатата софтвер. Агресивниот раст се смени со акции за помогање на државата. Практично ние секој дневно, како има потреба, помагаме во оваа непогода. Помагаме на вработените и во целото и во целосно менување на нашите планови. Работиме во прехранбена индустрија, одговорноста е голема, како што знаете самите, и нашиот потрошувач во секое време треба да има производот на ратовите. Храна мора да има. И во ваква пандемија работиме, капацитетите ни работат непречено и до сега без поголеми проблеми имаме дистрибуција до секое продажно место во Македонија. На исти начин сте организирани како и во нормални околности, сменски работите, нема скратување на работно време. Имате ли работници кои што може би се принудени да останат дома заради чување деца, не дај Боже заради зараза и така натаму? Каква ви е организацијата на работата? Не, апсолутно не работиме во на ист начин како и пред појава на COVID-19. Како компанија превзедовме мерки уште при самата појава на првиот случај во државата, со оглед на тоа што кај нас како индустрија и до сега имаше редовни мерки кои се применуваат во секоја прехранбена компанија, значи дека секој вработен и пред тоа имаше заштитна опрема, имаше заштитни маски и ракавици, само сега е зајакнапе според препораките на Министерството на Здравство. Процесот на производство претрпи нормално измени за поголема заштита, како што е одејне во фабричките ресторани во мали групи, додатни хирушки визири за секој вработен. Организираниот превоз се одвива според препораките на Институтот за јавно здравје. Значи, во еден момент го укинавме автобускиот превоз по препорака на владата. Па кога се промени да може само со поголемо растојање вработените да бидат, го вративме повторно автобускиот превоз и удвостручивме автобусите. Вршиме редовно и зајакнати дезинфекции на работните простори и на погоните три пати на ден, а еднаш неделно исто така и вршиме тотална дезинфекција на трите фабрики, две во Прилеп и една во Штип, со овластена компанија од Министерството за здравство за дезинфекција со посебни дезинфекциони средства за таква намена и дозволени за прехранбената индустрија. Нема никаква опасност за контаминација на нашите производи со оглед на тоа што скоро целиот процес е автоматизиран. Господин Наумовски, освен внатрешните процеси во фабриките што ги имате и така натаму, вие многу зависите и од транспортот, од дистрибуцијата на робата. Дали во тој синџир на некаква производствена и дејност во пласирање на производите имате проблем, бидејќи транспортот се соочува се
сега со исто така разноразни ограничувања, не само во хигиенска смисла, во смисла на тоа за дезинфикација и така натаму, туку и сега дозволи, полициски часови, скратени работни времења, успевате ли во тој дел од работата да ги постигнете саканите резултати? Да, за сега успеваме, господин Ордановски. Ние и онака и предходно имавме едно од најдобрите организирани транспортни транспорт и дистрибуција во Македонија. Единствен проблем беше набавката на репроматериали од други држави, но во овој случај многу ни помогна институциите на државата. Проблемот е ако некои одлуки во други држави, како например Србија, ги затворат границите, е тогаш имаме реперкусии на нашето работење. За сега тоа нешто успешно го пребродиме и за среќа наша и среќа на цела Македонија, Европската унија не ги затвори границите, ниту за репроматериали, амбалажа, па и за резервни дел. Вие, така да нормално функционираме вие, во тој. Вие извезувате во моментов, колку што мене ми е познато, барем во над 30 земји во светот и пред се во Европа. Какви ви се искуствата, ако ништо друго во регионот? Успевате ли да сочувате традиционално развивани врски со околниве земји? Таму пласирате, ви имате негде кај над 300 бренда, ако не се лажам, пласирате многу од тоа и, на, и во соседството и во други земји во Европа и во светот. Как? Што се случува во тој дел од пласманот, не само во Македонија, на вашите производи? Па видете вака, никој нема искуство во ваква пандемија. Никој од нас во светот. И поради тоа, секоја држава на различен начин ја доживува собствената ситуација. И различно реагираат купувачите. Едноставно, до сега имаме откажани нарачки, односно пролонгирани нарачки од Србија, Босна и Црна Гора. Мислам, знаете како, се пролонгира за некој одреден период. Ниту од Косово, Бугарија, Хрватска, Грција, наша околина, па ниту од Европска унија, од останатите купувачи, неаме откажано. Веројатно, по искуството на земјите, каде е полиберална предпазливоста во борбата со коронавирусот и нарачките одат нормално и животот се одвива по-нормално. Каде е постегната во овие земји од околинава и се пролонгираат и нарачките. Сашо Наумовски, директор и еден од собствениците на Витаминка од Прилеп. Сашо, колку вработени имате во компанијата денеска? Моментално 702 вработени. 700 вработени. Каков е нивниот третман? Отежнати се условите за работа. Предпоставам дека наплатите и платјањата одат тешко, како и во целиот друг дел од стопанството, не само во Македонија. Што правите со платите? Ги сведовте на минималци? Како ви е таа политика? Не, господин Ордановски. Ја морам да напоменам дека несторно дека нашите нашата грижа за нашата за нашите вработени е најголема. Тие се нашата најголема сила. Значи имаме точно 702 вработени денеска кои на некој начин зависат од витаминка. И тука сме да им помогнеме во секој поглед. Не само што целосно се заштитени, туку и постојано ги информираме за се што се случува во компанијата. Кај нас има постојана комуникација во компанијата со сите. Одборот на директори заседава секојдневно и се носат одлуки брзо и навремено. На вработените им помагаме со производи, ако има потреба за тоа. На самиот почеток на кризата поделивме по еден пакет масло за јадење брилијант, да покажеме дека компанијата се грижи за нив. Симболичен поклон, но сепак значаен, да го минимизираме стравот кај нив и кај нивните семејства за губење на работното место. Се разбира која станува збор за почитување на препораките на владата, тие се за нас неспорни, како, например, околу 15% од работените се ослободени од врските според препораките. Тоа се предпоставам луѓе кои што мораат да чуваат деца, родителска грижа за дете до 10 години, хронично болни и слични ситуации. Поради намалената работна рака, го укинавме работањето за викенд, а со тоа и го смаливме ризикот за нивното здраве. Го променивме работното време од 6 до 2, за да имаат време работниците од прва смена да посетат маркет и да купуваат потребни намирници. Исплативме плата точно на време за март, 100% плата за вработените кои се дома и додатна награда од 10% за работниците во смени, возачите, вработените во контрола за искажана голема лојалност према компанијата за вработење, за работење во вонредна состојба. Тие се наши херои. Денес исто така ќе поделиме великденски пакет за сите вработени,
кој го делиме секоја година за Велингден. Со тоа сакаме да покажеме дека максимално се грижиме за нив и дека работиме колку можеме нормално. Наумовски, како вие ги оценувате мерките на владата, бидејќи се поведе голема расправа, со право се разбира, за и не само овдека, ние кои што ги следиме, како што претпоставуваме, вие ги следите, целата оваа ситуација и мерките кои други држави ги превземаат, нема држава во која што не се полемизира околу тоа дали државата прави доволно за помагање на стопанството, бидејќи очигледно е дека ова не е криза која ќе трае 1-2 месеци, туку ако го следиме некои најави, може да биде, бога ми, и прилично подолго од ова. Како вие ги проценувате досегашните мерки на владата? Дали вам, како еден од најголемите бизнес оператори во Македонија, тие мерки ви изгледаат добри или мислите дека има пропусти кои што треба да се надополнат, поправат и така натаму? Јас исто овде сакам да кажам, господин Ордановски, како е во едно предходно моје интервју, дека нема никој искуство со борба со оваква пандемија. Така да секој дневно гледаме дека владата ги надоградува, ги изменува мерките и не можам да дадам конкретно мислење за тоа, затоа што искрено неам искуство, не сум видел до сега некоја држава. Сите држави во регионот различно реагираат. Но јас сакам да кажам конкретно за нас. Витаминка нема да користат владините мерки. Не затоа што не сакаме, туку прво нашата дејност не спаѓа во загрозени дејности, второ сме и голема компанија. Па не сме опфатени со досегашните мерки. Мислам дека компанијата ќе успее да ја надмине оваа криза. Ако имаме реален проблем во обратни средства, единствена мерка што може да ја користиме одложувањето на исплатата на нашите кредити. Тоа сакам да ве прашам, бидејќи предпоставувам дека сте, како и секој бизнес, изложен на банкарски кредити. Дали со банките со кои што работите сте во комуникација околу ова? Сега ќе биде важен кешфлоуот, ќе биде важно можеби некакво репрограмирање, одлагање на отплати и така натаму. Да, секојдневно. Значи, сите наши банки редовно комуницираме, но тоа за сега исто, сакам да кажам дека за сега и тоа нема да го користиме. Се трудиме да ги сервисираме нашите кредити навремено, како и до сега. И ако успееме се да сервисираме навреме сите врски, ни тоа мерка нема да ја користи. Секоја компанија си носи сама одлуки, што и како, зошто ќе користи. Се надевам дека оваа криза нема да трае долго, бидејќи ако трае подолго ќе има сериозни репрекусии по економијата. Тоа сакав да ве прашам како за крај, како предвидувате, иако сите поминуваме за прв пат низ ова, така што во право сте која велите дека никој нема практично искуство со овој вид на решавање на проблеми, сепак вашата компанија стратегиски размислува и за своите идни потези, за својот развој и така натаму. Ќе остави ли оваа криза некакви трајни последици во бизнисите што вие ги водите, или мислите дека после одреден период кога се надеваме ова сето ќе помине и ќе има среќна завршница и по државата и по бизнисот, дека ќе се опоравите и ќе се вратите во старите текови на терање бизнис? Научивме ли нешто од оваа криза за тоа како може би кризно се менеджира бизнисот? Апсолутно. Учиме секојдневно и јас искрено посакувам и се надевам да ова заврши многу брзо. Ако кризата заврши многу брзо, ќе најаме големи негативни последици ни ние, ни нашата компанија, ни ние како луѓе, мислам, ни нашата компанија, па ни државата. Напротив, ќе има, мислам, големи последици. Искуството во менеджирање на вакви неочекивани кризни ситуации и како се превентираат потенцијалните проблеми, сега го правиме и мислам дека добро ќе ни дојде за воиднина доколку се појави, да не дај Господ, нови вакви ситуации, да реагираме што побрзо и поисправно. Но на подолг рок, ако трае оваа криза, мислам дека ќе има големи проблеми секоја индустрија и со тоа и нашата компанија и целото општество. Сашо Наумовски, директор на Витаминка, еден од незините собственици. За крај да ве прашам, знам дека минатата година направивте аквизиција на Бригант, бидејќи меѓу другото не само што произведувате масло, туку и многу трошите масло. Размислувате ли може би да влезете во бизнисот со јајцата, бидејќи предпоставам дека за голем дел од вашите производи се користат јајца? Великденско е прашањево, не само за фармање јајца, туку и за некакви бизнис одлуки. Или мислите дека тоа сепак не е дел во кој вие би влегувале како некаква бизнис перспектива?
Не, абсолютно. Ние јајца трошиме многу, исто така и за майонезот и за кексите. Така е. Размислувавме, да, но беа отежнати условите за градење на, на една таква фарма и кој дозволи и други дозволи кои се потребни за градење на, на, таква, на таков дел, на таква компанија. И се откажавме от тој и за Брилјант точно две години. Денес, откога го пуштивме на пазарот повторно Брилјант, успешно да се работиме и сме задоволни од тоа што го направиме. Сашо Нумовски, благодарам многу за овој исцрпен разговор. Поздрав до Прилеп и Прилепчани. Јас сум дел и Прилепчанин заради мојот татко, се разбира. И двајцата немаме во, во презимето, така што тоа е нешто што се препознава. Да имате убави празници, добро да си поминете за празниците и да чувате здравје. Ви благодарам, господин Ордановски, вас и на сите православни христијани, ви посакувам средишни весели великденски празници. Но исто така изразувам сочувство до семејството кои изгубија своји најблиски како последица на коронавирусот. Ве замолувам сите, држете расстојание, почитувајте ги одлуките на владата, седете дома. И како вели владиката Пимен, да го дочекаме и запаметеме овој велик ден кој сме го дочекале, кој сме го дочекале дома. Исус воскреснал секаде и за секого. Христос воскресе, да сте ми живи и здрави, господин Ордановски, сите, цела Македонија. Благодарам, многу убави зборови. Сашо, се гледам и во некакви други времења. Ќе надополниме ова карантинирање што го правиме. Има Прилеп убави кафеанија, Бога ми во Скопје ќе се сретнеме. Ете, тоа... живи и здрави. Благодарам многу. Ова беше Сашо Наумовски, директорот на Витаминка, една од нашите најдобри бизнис компанији. Се надевам дека се ќе биде во ред, од како ова се ќе помине, ќе имаме прилика и овде во студиото да се видиме и да поразговараме за последиците, може би, од кризата врз економијата.